На денешниот состанок на кризниот штаб беше изнесена информацијата дека двете кочански фирми ИНТ и Ексклузив во изминатите 2-3 дена обезбедили и донирале пакети со прехранбени артикли за 67 сиромашни семејства. Истата ја потврди и градоначалникот Николчо Илиев, кој истакна дека се донирани околу 1 тон артикли за да им се помогне на оние кои пандемијата најсилно ги погодила. Министерството за труд и социјална политика, мислам дека има донесено и закони владата со кои што најголем дел од населението по делот на социјалата е прилично покриен, значи скоро сите луѓе, посебно во овој период на коронавирусот, имаат одредени примања за гарантирани од страна на владата, додека на локално ниво она што можеме ние да го направиме заедно со бизнис секторот, како што слушнавте, во изминатите 2 дена беа донирани и поделени во најризичните категории околу 1 тон прехрабени продукти, што сметам дека во овој момент на вистина во пресрет на престојните празници, дека најголем дел од граѓаните на вистина се згрижени и обезбедени со основните намирници. Освен тоа, секретарот на Црвениот крст на Кочани, Анета Коцева, истакна дека во последно време се судруваат со сериозен проблем, се поголем број граѓани да имаат потреба од помош со храна, барајќи кризниот штаб да се обрати до бизнис секторот со апел да донираат средства или прехранбени артикли.